Денеска пристигнува чудотворната икона на Пресвета Богородица Троеручица од Света Гора. Со литија и свечен пречек, верниот народ и свештениците од Брегалничката епархија ќе ја дочекаат чудотворната икона на Мајката Божја Владичица и Скоропослушница. Монасите оттаму ќе ја предадат на овдешните свештеници, со цел таа да биде застапница и заштитница на градот Штип. Иконата која за прв пат доаѓа во градот од манастирот Хиландар ќе биде пренесена низ градските улици, а потоа поставена во црквата Свети Димитрија во Ново Село за поклонение на верниците. Оттука ќе се формира литија и заедно со иконата и со верниот народ кој го повикуваме што може помасовно да присуствува на овој молитвен чин, иконата ќе биде однесена во храмот Свети Димитриј Великомаченик во Ново Село, каде што ќе остане на поклонение и на радост на сите наши браќа и сестри, на сите христијани кои со вера ќе доваѓаат и ќе се молат на Мајката Божја да не закрилува и да не чува од секакво зло, да ги упатува нашите молитви пред нејзиниот Син, Господ наш Исус Христос. Таа икона на Пресвета Богородица Тројручица ќе остане постојано овде во Штип, ќе биде постојано, како што е и копијата од иконата на Свети Нектариј Егински во црквата Свети Иларион во населбата Железничка, така и оваа икона ќе остане во црквата Свети Димитриј и црквата ќе биде отворена секој ден за поклонение на нашите браќа и сестри. Протоиерејот Добрица Јанев се осврна и на потеклото и значењето на иконата Троеручица, објаснувајќи ја нејзината длабока духовна символика и предание. Според него, оваа икона со векови сведочи за чудото што се случило на светиот Јован Дамаскин. Иконата Богородица Троеручица, кога ќе ја видите, има уште една рака изобразена на неа. Имено кога Свети Јован Дамаскин пишувал пофални песни и за Богородица, но и служби, му ја отсекле раката незнабожците и тој својата рака ја зел и ја ставил на иконата, велејќи: „Мајко, ете, јас повеќе не можам да пишувам.“ Паднал во длабок сон, а кога се разбудил, видел дека раката му е исцелена, а пак на иконата се појавила третата рака, тоест неговата рака на Свети Јован Дамаскин. И оттогаш таа чудотворна икона прави безброј чудеса, се чува на Хиландар. Овде ние ќе имаме копијата од таа чудотворна икона, што во целост ќе ги исполнува молбите и молитвените барања на нашите браќа и сестри. Верниците се повикуваат масовно да присуствуваат на свечениот пречек и литијата во Штип. Од црквата упатуваат повик сите кои имаат можност да дојдат, да се поклонат пред иконата и да земат учество во молитвата.